Секторот за компјутерски криминал при Бирото за јавна безбедност на Министерството за внатрешни работи во изминатиот период констатираше зголемена појава за лажни наградни игри на интернет преку користење на социјалните мрежи, особено преку социјалната мрежа Facebook, преку отворање на лажни профили именувани по некоја позната компанија од земјава и долгогодишно постоење со цел неовластено прибавување на лични податоци од граѓаните. При отварањето на лажните профили се користат логото и брендот на компанијата со објава дека поради одреден повод, наводен роденден на компанијата или слично, се организира наградна игра со разни подароци за среќните добитници, како на пример вредносни ваучери, мобилни телефони и други наводни награди. При тоа од граѓаните за да учествуваат во овие наградни игри кои се лажни, се бара да извршат допаѓање, односно лајк на страната и на конкретната објава, во коментар да напишат „Учествувам“, како и да извршат нејзино споделување со цел што повеќе да се рашири лажната наградна игра. Потоа, од креаторите на овие лажни наградни игри им се испраќа порака на граѓаните дека се добитници на награда, а за нејзино подигање потребно е да ги дадат своите лични податоци. Да испратат слика од нивната лична карта од двете страни, како и фотографија од имателот на личната карта. Оттаму Министерството за внатрешни работи, во интерес за заштита на граѓаните, на нивните лични податоци и можните злоупотреби и последици што можат да произлезат, апелира до јавноста за посебна внимателност при споделување на лични податоци на други лица, особено преку интернет. Воедно апелираме до граѓаните со особено внимание и одговорно да постапуваат со своите лични податоци, да не ги споделуваат и разменуваат со непознати лица, како и со лица кои не може да им се утврди вистинскиот идентитет. Сепак, суштинското прашање е, зошто Бирото за јавна безбедност не ги открие и фати манипулаторите со лажни наградни игри и во корен да ја сосече појавата?